Дел од околу 160-те поранешни вработени во Тетекс Јарн денеска протестираа пред фабриката, барајќи ги заостанатите плати, но и правдата што биле изиграни принудно потпишувајќи договори, со што од месецов останале без работа. И утрото упорно чекаа средба со раководството, но безуспешно. Случајот го пријавиле во сите институции, но и оттаму молк. Не се откажуваат додека не им се исполнат барањата. Немаме земено два месеца плата, за февруари и за март, со тоа што имавме потпишано договор на три месеци, на 3.3. 2020, за три дена ни се мењава договорот, ни носа, на 9.3. потпишуваме нов договор со време траење до 31.3.2020. Значи, за три дена ни го мењаваа договорот. Фабриката за производство на предиво и волница е со доминантен бугарски капитал. Ниту газдите од Бугарија, ниту пак директорката на производство Сузана Маневска не одговараше на новинарските повици. Работниците се заканија дека ќе продолжат со протести додека не ги добијат платите кои велат си ги одработале.